почитувани присутни од семејството Китеви, почитувани екипи пријавени за денешниот турнир. По пауза од две години, поради ковид пандемијата, како што сите знаеме, како секоја година, кога се одржуваат и квешки од Гроздовер, така традиционално имаме одржување на овој меморијален турнир Сестри Китеви. Турнир кој што е во чест на прерано згаснатиот живот на нашите сограѓанки од град Кавадарци. Турнирот за прв пат е одржан 1985 година, вкупно 33 турнир. Треба да бидеме горди, особено и семејството Китеви, што споменот за сестрите Китеви живее и до ден денес меѓу нас, и така ќе остане и во иднина, одржувајќи овој турнир и обновуваме и спомените за нив. Како заменик градоначалник, но и како председател на Комисијата за спорт при Советот на Општина Кавадарци, можам да ветам дека како и до сега, така и во иднина, Општина Кавадарци ќе продолжи да го поддржува овој меморијален турнир, како и сите останати спортски настани. Пред да го започнеме турнирот и пред да ги започнеме надпреварите, да му дадеме почит со едно минутно молчење. Слава! Го прогласувам турнирот за отворен, нека победи најдобрата екипа. Благодарам.